стопирани се двете градби со решение на соодветен инспектор. Има издадено. Не, има издадено решение. Значи има издадено решение. Во постапувањето на самото решение следува процес на извршување. Законот мора да важи еднакво за сите и ние ќе постапиме. Ако не постапи општината, ќе постапи државата. Заради тоа што не е тоа само заради УНЕСКО, заради законите во Република Северна Македонија кои што треба да се почитуваат. Кога поставувате внимателно ве слушав на прашањето, вие. Ама сакам да ви укажам дека не е точно тоа што кажувате. Што не е точно? Се гради се уште на локацијата. Решението е издадено, тој што гради. Добро, ќе има извршување. Ако него почитува некој решението, тогаш следува кривична одговорност за непочитување на решението. Заради тоа што институциите на системот треба да постапат, да формираат тим, дали има изберено фирма извршител или изведувач на извршувањето. Треба на тендер да се избере фирма која што се плаќа од страна на општината, која што постапува со булдужери и руши предмети.